Уставни измени под диктат, притисок и наметнувања се невозможни и никогаш нема да ги поддржиме. Затоа што тоа е директно кршење на суверенитетот на една земја. Суверенитетот произлегува од народот, а огромно мнозинство од народот над 80% вели не на ваков начин на насилство од страна на власт. За жал, трагичната и видлива и денес пред целата македонска јавност е дека ние имаме глува и слепа власт, која за ден повеќе во фотеља, за тапкање по рамо, за комшијата да им поклонува луксузни коли, фарми за канабис, фотоволтаици или бесплатни трговски центри, е спремна да прави одстапки, постапка до целосно обезличување и рушење на националните и државни интереси. Оваа влада има еден клучен проблем, а тоа е да води инат и со опозицијата, и со народот, и со експертите. Ни АЛ, ни АБЕР има одградење на консензус по витални национални прашања. Туку сите работи ги води до степен на свршен чин, презема оврски без да се бори за интересот на својот народ, презема штетни договори, кои после бара да ги прифатат другите. Тоа е недозволиво, тоа е негубитничка политика, која не носи никаков бенефит. Напротив, носи штетни и трајни катастрофални последици. Како салама ги цецкаат и после тоа ни го прикажуваат како успех. Да подсетиме дека и во 2017 година и целото ова време како партија предупредувавме дека договорот за добрососедство е брзоплето решение кое носи отровни плодови кои што сега ги гледаме. Но и тогаш оваа самобендисана власт на СДС и ДУИ и сега одбива да се соочи со реалноста. Тогаш тврдеа дека ги затвараат прашањата со соседите, а нивните политики донесоа ескалација на омразата и официјални државни документи од Бугарија, во кои комплетно се негира самобитноста и историјата на Македонија и македонскиот народ пред 1945 година. Наместо добро соседство, донесоа омраз. Наместо соработка, донесоа понижување. Наместо пријателство, донесоа уцени и закани. Наместо да послушаат што предупредувавме, без борба ја предадоа Македонија. И евене, тука денес, кога повторно говориме дека уставни измени во овие услови и под директен диктат на Софија се штетни и носат несогледливи последици. Ако меѓународните договори кои оваа власт ги подпиша даваа правен легитимитет на негаторските политики и ставови, уставните измени сега и под вакви околности ќе дадат правна рамка на истите тие негаторски политики, но во внатрешен правен сообраќај во Македонија и во македонските институции. Нека не ве замајуваат изјавите на Маричич, Османи и сличните дека оваа шанса која што не смееме да се ја пропуштиме. Дека ова било шанса да се направила разлика помеѓу бугарскиот и македонскиот народ. Секој еден кој без овие измени не умее да ја прави разликата помеѓу двата народи и засебности, различна и илјадолетна историја, не смее да биде дел од овие клупи и од овој парламент. Не смее да биде дел од светиот дом на народната волја, од светиот дом на правата и достоинството. Не, господа, ова не се никакви шанси за напредок на целата држава. Ова е шанса за нивно лично профитирање на грбот на македонскиот народ и Македонија. За уште некој е ауди, поклон од комшијата, за уште неколку скапи ручеци платени од народни пари, за уште некој бизнис и цедење на македонската земја на која има се повеќе парцели кои тие ги продаваат како да се на пазар, а во неа има се помалку луѓе кои не можат да го трпат овој терор и современа тиранија под превезот на демократијата. Но сега работите се поинакви. Народот виде дека од нивните големи ветувања не треба да се има големи очекувања, туку за жал само горчливи разочарувања. Не така одамна, пред само 4-5 години, истите овие ликови не убедуваа дека Македонија ги има затворено сите политички прашања со своите соседи. А вистината е само дека отворија големи апетити и аспирации кои може да бидат погубни за нас, како народ и како држава. Погледнете, зарем има некоја промена на подобро изминативе години и месеци во реториката или делата од страна на нашиот источен сосед? Одговорот е не. Гледаме само нови и нови омаловажувања,
негации и барања за измени на учебници, историски настани и наративи. Барање за контрола на говорот и мислата, односно медиумите, пишаниот збор, создавањето културни дела, обиди за цензура на мислата и историјата. Обиди на цензура на нашето постоење. Наместо економија и инфраструктура испорачуваат декларации за бугаризирање на илинденското востание. Тоа е еднината која власта сака да ја катализира со овие уставни измени. Почитувани, ние не зборуваме тука за некаква заблуденост на власта на Ковачевски. Тие се свесни и многу добро знаат што може ова да предизвика, но се решени својата предавничка агенда да ја тераат по секоја цена, се додека тие ја вршат на платата на распродажбата на националните интереси, чест и достоинство на сите граѓани на Македонија. Заре мислите дека не им беа јасни предлозите и добронамерните предупредувања кои што ВМРО ДПМН ги даваше? Беа свесни, но сепак ги одбиваа. Уставни измени на крајот на евроинтегративниот процес, кој ние ги баравме, ќе беа гаранција дека тој пат ќе се водеше без криени намери за однародување на македонците или, како што велат некои кругови во Софија, убивање на македонизмот. Доколку на крајот на процесот се направат уставните измени, ќе имавме некаква сигурност дека нема да бидеме блокирани за темите како историја, учебници, измислени и непостоечки говори на омраза и слични теми кои сега Софија сака да ги наметне. Туку ќе се водеше процесот исклучиво според нивото на исполнување на копенхашките критериуми. Господа од власта, копенхашките критериуми се мерило на една земја колку напреднала на патот кон Европа. И тие се лесно мерливи, а не се подвижна цел. Тој пат го изоделе и другите земји кандидатки. И ние баравме шанса и Македонија тоа да го направи. Но како што рековме, и кога се ночеше така наречениот француски предлог, кој во суштина беше бугарски предлог, овој пат под овие услови ќе се претвори во бескраен процес во кој на една маса ќе зборуваме за некое поглавје, а на друга поважната маса ќе се одлучува дали учебникот за пето одделение, четврто или седмо, треба да ги прифатиме бугарските историски наративи за Кирил и Методи, Кресненското или Илинденското востание. И сега, кога е во прашање дискриминацијата, во Македонија денес единствено дискриминиран народ е македонскиот и единствена дискриминирана група е онаа на огромно мнозинство кое што власта сака повторно уште еден пат да го игнорира и да се представи како некаква далековидна власт која имала храброст да носи тешки одлуки. Ако одлуките се тешки, не мора или не значи дека се секогаш добри. И сите кои што се кријат за некаква лажна храброст дека носеле тешки одлуки, треба да се засрамат и да ја наведнат главата пред секој граѓанин на Македонија. И сите кои на крајот за некоја лажна храброст дека носеле тешки одлуки, бидејќи не е храброст да прифатиш беспоговорно се што ќе ти се побара тој наспроти тебе, само затоа што чувствуваш дека твојата фотеља и комодитетот му ги должиш немо, без оглед од каде доаѓа, од Атина, Софија или Брисел. Сите овие фотели на кои што седите ги платиле македонските граѓани и сите вашето присуство тука им го должите само на македонските граѓани и на никој друг. Секое друго гледање на работите и постапки кои не се демократија, туку се тиранија и национално предиство. Жално е што ве гледам со наведнати глави и предпоставувам дека во себе викате дека овој човек има право. Не е за смеа работата, колеги, премногу е сериозен моментумот за вакво недемократско однесување, но тоа сте вие, оригинални вие. Жално е да ве гледа човек. Како прифаќате без борба дека Македонија е доведена во пресвршен чин, а без борба е доведена? Лажниот триумфализам кој лани го ширевте тука, дека сте кажале историско не, па сте добиле подвар предлог, беше торпедиран и потопен од предлагачите на преговарачката рамка. Најдоја село без кучиња и удрија до максимум со нивните барања. Сменија три запирки во првиот предлог, го нарекува втор и вие дојдовте тука громогласно, насилнички, да се фалите дека сте ги зачувале македонските национални интереси.
додека ја распродававте државата преку вашите фирми и компании. Во Софија славеа, а и како не би славеле кога наспроти нив не наидоа на државници, туку на поданици. Но лагите излегоа на површина и секој гледа како сте ги зачувале националните интереси. Пред некој ден во Софискиот парламент се читаше декларација за наводен неточен и измислен бугарски карактер на најсветото македонско и линденско востание, еден од темелите на оваа држава. И тој темел го урнавте вие, заштитувачите на идентитетот. Вториот темел се викаше Асно и него го масакриравте со уставот. Така делувате вие, божемштитејки ги националните интереси, ги распродавате за да ги заштитите личните интереси и бизнис привилегиите. И сега гледам, слушам и не ми се верува. СДСМ најавува дека ќе поднеле декларација за илинденското востание. Истите оние, лани, кои што преклани, кои што одбиваа да усвоиме декларација за Гоце Делчев, бидејќи немало проблем и ќе нанела штета, сега ќе поднеле декларација за илинденското востание. Па зошто, бе, колеги, ако го заштитивте идентитетот, зошто сега декларација? Сваќате ли колку е нелогично ово? Сваќате ли докаде не однесе вашето ново нормално? И додека сме тука, кога е во прашање Илинден, вие единствен документ кој што треба и може да го поднесете е извинување до илинденците за изневерувањето кој им го направивте за нивната борба, а во однаш потоа сите да заминете од ова собрание и никогаш повеќе политички да не се вратите. Затоа што не го браните интересот на Македонија и сите граѓани на Македонија. Ние ви понудивме и втора опција, од која бегате како ѓаволот темјан или како бугарски историчар од докази и факти. А тоа е демократијата. Но вие не сте навикнати, колеги, на демократија. Страм поим вие демократијата. А ви рековме, ајде да излеземе пред народот, да ги представиме своите планови за држава, а потоа да изградиме заеднички консензус и заедно да се поддржуваме во евроинтегративниот процес во интерес на нашиот народ и нашата Македонија. Да побараме најсериозни и најголеми можни институционални гаранции од страна на Европската Унија за нашиот многовековен идентитет, јазик и историја. Нешто кое што секој кој мисли добро на Македонија би го направил и тоа го одбивте, колеги пратеници. Зарем заборавивте дека ветувањата на еден политичар и неговите усмени изјави важат се додека тоа е на позиција, а после тоа тој кој што го заменува нема ниту оврска, ниту потреба истото да го продолжи. Или на тоа се надевавте дека би се случило, па утредента ќе се однесувавте како вашите предходници и ќе се правевте недоветни и зачудени од сето она што се родило како резултат на вашите предавства. Ви кажуваме тука, пред очите на целата Македонија и во името на граѓаните на Република Македонија. Вака нема да може понатаму. Нема да може. Уставни измени под бугарски диктат нема да има. Оваа ваша расправа е осудена на пропаст. Ниту имате пратеници, ниту имате народ поради позади себе за оваа работа. Затоа, после ова моје излагање, ние немаме што повеќе да ви кажеме на темава, нема да има други наши дискусии и дискутанти, и ајде, во скратени рокови, пуштете го предлогот, нека дојде на пленарна седница, ама да го ставите веднаш на гласање. Веднаш на гласање, па да видите како пропаѓа ова ваше срамно насилие врз уставот и туркање на бугарски диктат. И не заборавајте, одбивавте, дами и господа од СДС, се што значеше подадена рака и глас на разумот. Одбивавте било каква борба за националните интереси следејќи ја насоката која ја постави вашиот идеолошки гуру Зоран Заев, кој рече дека на СДСМ не му личеле политиките на патриотизам и така ја водеше партијата и државата, а истиот принцип го наследи и неговиот верен ученик Димитар Ковачевски. Спремни сте да се инаетите до бескрај, но тој инает ќе ви се удри од глава. Овие уставни измени кои денес ги предлагате, ги водите спротивно на законите и спротивно на здравиот разум. Затоа овие измени ќе удрат во ѕид, бидејќи пред ѕидот е македонскиот народ. До таму го дотеравте, до ѕид.
Но овој народ, граѓаните на Македонија, имаат чест и достоинство, имаат само почит која вие ја немате и нема да дозволат уште едно ново раскршмување на Македонија. Нема да дозволат распродажба на своите свети идеали на илинденците, асномците и генерацијата на независност. Нема да дозволат повеќе понижувања, уцени, закани и угнетување на тиранијата која ја практикуваат вашите недемократска власт. Затоа овие измени се осудени на пропаст. И не се обидувајте да правите нови поделби кој бил проевропски и кој не. Не се обидувајте да етикетирате и да делите на било каков начин. Тоа веќе не поминува прочитана книга сте. Ова е само последниот чин на вашата трагедија пред да ви се спушти завесата и да си одите кој по дома, кој по затвори. Доста беше, Македонија не е на продажба. Смешно е, за некој месец ќе правиме муабет. Ниту се на продажба македонците во Бугарија, Грција, Албанија, Косово и насекаде во светот. Сите тие ќе имаат татковина која ќе се грижи за нив, а не власт која ќе се грижи што може уште повеќе да украде и уништи за лична корист. Би ви рекол за срамете се, ама знам дека срам немате. Затоа и немате подршка. Ниту за уставните измени, ниту да продолжите да владеете. Македонија вели, готово е, готови сте. Господине Ковачевски, имам да ви кажам и вас. Не вреди оваа фарса за ниту една работа која што ја правите или за која што ви ветиле дека ќе ви прогледаат низ прсти. Ќе излезете од овој процес како губетник. Оставете ги бизнисите, оставете ги профитите, еднаш помислете и одиграйте за Македонија. Колку пати како премиер побаравте Софија да спроведе барем една пресуда од судот од Страсбур, добиена од македонците против Бугарија? Зарем ви е се едно што тие се пропуштени сами на себе додека во Македонија се карате со народот да ги исполните бугарските диктати? Јас не верувам дека ќе застанете на страната на народот, но јас во име на народот ви кажувам каква грешка и срам си правите за себе и вашите најблиски. ВМРО-ДПМН останува заедно со народот, заедно до подобра иднина. Да живее Македонија, да живеат македонците и сите граѓани на Република Македонија.